Haydi. Two and a 5 kilos. Hajde vam, pozdravljamo. Ok, stiznam gdje ti kažem. Možem. Nemo što ga na umjeti, mogu biti jednom po namođu. 3, 4, 2, 1, ajde! Da jedna kutija. Fabrić. Koliko je 24? 26. A, 26. Napravi 4, jede. Super si. Pa 38. 39. 38. Pet, ništa pojiš. Toliko, pa nemoj pojiš, je. Kako sadaš mi idu do krajsa? 10. Tri, dva, jedan, ajde. Ajde, pa digi.
Dobar si, bravo. Bravo, bravo. Bravo. Dobar si, dobar si, dobar si. Polega, polega. Daj još jedno, daj još jedno, ajde. 6.38. Dovde, da. Koliko vik je? Odmori malo se gore. Sjedam 45. 45. 7.45. Na 8.45 treba da počne nova. Ne. Poviš od minute, ve? Nice, a book. Deset. Pet, četiri, tri, dva, jedan, ajde zlo. Ajde, ajde. Ti imaš vremen 5 minuti cijeli za masala, pa ajde. Najzlata, najde, še pece. Ajde. 9.20, bravo. On mori nekoj 3 sekundi, ajde.
Нуби овој. Буриан. Буриан. Не брат, бутни ја, молим те. Бутни врата ова сакаш. Не уби врата ова. Хвали. Имаш, брат, имаш. Чек, 5 цели, брат, имаш. Ти кажав, не 5, сега имаш тек 5 цели. Значи имаше 5,5 цели имаш. 10, 10, 12, 13. Аха. Секунда си. Секунда сме. Ако едно по едно не разлоите, значи имаше... Имаше 5,5 имаше цели, брат. Ајде, ајде. Ајде, почнуй. 4,5 имаш цели минути, ајде. Ајде, имаш сигурно. Буткај! Браво, бидет! Браво! Браво! Не, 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 не се троши! Не се троши! Не се троши! Се троши джаве, брат, не може да фрди така одма, не може. Не може. Не виж напред? От ова ги... Не, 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 погледни. От кул го префрли. Нема шанси. Ке се здроби. От ова го префрли горе, ке се утепа. Нема потреба. Одмор имаш време. Зе, баве, одмори малце. Пробај, не, не, пробај само, пробај. На тоа мисли. Ете се. Браво, Златен, браво. Пушти се, пушти се, така. Браво. Ајде, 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 ајде. Не збори, зиме воздух само, ајде. Пробај, зочева, пробај фрли се. Пробај, колку шумаш фрли окукот? Ама не се удрее со ова. Пробај, колку можеш подоле фрли се. Пробај, на тоа мисли само. Остави влечењето. Мисли на кукот. 12. Ще три имаш цели, да. Барем по 2 минути, ајде. Добро, ајде. Ајде, Златен. Држи! Браво, браво, браво. Браво. Пушти се. Пробај, пробај. Ама, Боки. Ама не префрлај со прстот, не го префрлај прстот, брат. Па ја држам така, мом го префрлај, пробај вака, после вака. Како бе, не е битно ги млетна рака. Лета рака, трина. Овие не. Овие не. Тие таму не. Тие таму не. Ај, Златен. Ај, Златен. Тога си. Ајде, ај сеја. Држи. Не, добро. Ајде, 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 ајде. Уште две минути имаш цели. Абе, добро, ајде, не збори, ајде, диши, ајде. Фокусирај се на пулот. Фокусирај се, брат, на кукот. Минуту и пол, ајде. Држи! Минути имаш. Четири. Четири? Уше 40 секунди. Пробај со залетен наш, хајде. Одмори до последни 10, 5 одмори, хајде. Одмори до последни 5 одмори и пробај 2. Барем да имаш едно плюс, хајде.
Сега си на 20. 2, 2. Пробей на 15, айде, подможеш малко. Айде за това. Айде, месо. Айде, айде, айде. Айде, айде, айде. Браво, браво. Айде ще едно. Браво, браво. Браво, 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 браво. Браво. Готов си. 15. 15. Браво си, браво. Да, по мене 15, браво. Браво, браво, браво. Браво. Добър, добър, добър скилаж, добър. Добър е скилаж, нямаш да. Не, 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 не ти дам. Него притискам. Него притискам. Дръка не завършва, скоро ще притискам нещо. Не си никога си, нищо не. Не, зборам. Чекай, за килажите не ги броям, всеки килажите не ги гледам. Всекой ред, пред всекой ред снимам килажите. Зборам, дали килажите ги... Сега нека намести първо. И ги гледам. Отдок е намести, ти отидеш ги снимиш. Не, истинам тя, ще е си мен. Айде. Е, 6 минути. 5 и пол минути имаш цели за лъби. Добър си, айде, загрей се, айде. Обсум да си. Не се гледа нищо. Не се гледа. Колко имаш от тебе? 7 минути? 7 минути ще взема? Да, 7 минути. Това е свеже. Сега ще ги минути точно. 7, 5 имаш цели, брат, айде. Доволно време имаш, айде. Да, да, айде. Браво, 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 браво. Добре, браво. Браво. Супер, супер, супер си. Трябваше. Трябваше. Ту поинт файв килос. Ама, мора да избежаш първо. Мора първо да избежаш. Четири. Цели имаш, бе. Трябваше... Трябваше да пробва 90, ако може да намали. До. Айде, айде. Не, не, мисля дека ако може више да вракя, ако имам повече снага да влезеш на 90. Кога ги пробваш? 140? Лесно беше от 30 много. Много лесно. Айде, айде, айде. Айде, ще видим, ще видим, айде. Айде. Браво. Браво. Айде сега. Браво, имаш. Браво, тате. Браво. Три цели имаш. Бога ми. 90. Thank you.
Не се гледа нищо. Бе. Я съм от дело и право. Знам, айде. Уже две. Уже две минути имаш ти. Абе, пробай, защо не? 92 пол, защо не? Солидна. Минути и пол. Минути 15. Не знам, минути 15 има. Минута. И пет. Можеш задна секунда да дигнеш ама така. На 45 полег. Уже 45 секунди. Чекай до 30. Уже 30 секунди имаш. Айде за там. Айде. И имаш, айде! Ajde, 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 ajde! Bravo! Ajde. Ajde. Digaj! Jeste kurva! Gotovo. Isto, isto ga prihodno pa djefati. Isto, ja pratim ga prihodno pa djefati, isto. Isto ga prihodno pa djefati, isto, isto, isto. Svala. Nišao, bravo, što je. Gotovo? Ovdje ste povita? Брат, веќе ги снимав. Преда почне ги снимив. Браво. Пак да сте нова прес. Стоп. Уште нешто? Сега да. Чекај, не. Чекај, ај, звучок. Дај да го испишам видео, ажитиме, сисни си нова. Иди, па престо са прекординг. Да, види, да не